Повеќе туристи, повеќе странски гости, зголемена економска активност. Првите 9 месеци од годинава носат позитивни бројки за туризмот и градежниот сектор во Македонија. Според официјалните податоци, вкупниот број туристи е зголемен за повеќе од 5%, додека бројот на странски посетители бележи раст од околу 9%. Во истиот период се регистрирани над 3 милиони ноќевања, што укажува на зголемен интерес за земјава како туристичка дестинација. Зголемениот број на туристи во првите 10 месеци е повеќе од 5% во вкупна бројка, а странските близу 9%. Очекувам на крајот на годината да имаме двоцифрен број во проценти раст и во бројот вкупен на туристи, но и кај странските туристи. Имаме некаде отприлика во првите 10 месеци околу 3 милиона регистрирани преноќувања, што е добро. И очекувам во периодот таа бројка да се зголемува. Активно ќе работиме и работиме веќе со активни политики, бидејќи многу се важни, туристичкиот сектор е многу важен, бидејќи прво е промоција за државата, за, би рекол, релативно мала и малубројна држава како нашата, тоа многу значи. Од владата очекуваат позитивниот тренд во туризмот да продолжи и до крајот на годината со дополнителен придонес кон економскиот раст и зголемен прилив на средства во домашната економија. Покрај туризмот, позитивни движења се забележуваат и во градежниот сектор. Во октомври годинава е регистриран значителен раст на бројот на издадени одобренија за градење за повеќе од 20% во споредба со истиот месец минатата година. Според надлежните, тоа укажува на зголемени инвестиции и поинтензивна градежна активност. А што се однесува до бројот на одобренија за градење, да, тие во октомври месец имаат, би рекол, мини бум, некаде околу 22-3% е повеќе од октомври месец минатата година, што значи дека имаме повеќе инвестиции, имаме повеќе градба и тоа е добро за бруто домашниот производ во четвртиот последен квартал од годината, така што очекувам позитивни резултати на крајот од годината. Растот во туризмот и градежништвото, според најавите, треба да даде позитивен импулс и во последниот квартал од годината. Од владата порачуваат дека ќе продолжат со активни политики за поддршка на секторите кои носат економски раст и директна корист за македонската економија.